Денеска во салата на Советот на општина Кочани се одржа јавна презентација по деталниот урбанистички план за градска четврт 5 за планскиот период 2018-2023 година и повторна јавна презентација по деталниот урбанистички план за градска четврт 16 во општина Кочани за планскиот период 2017-2022. Во присуство на голем број засегнати граѓани, деталниот урбанистички план го презентираше Марија Салтирова Јовановска, помошник и раководител на секторот за урбанизам, заштита на животната средина и комунални работи. По овој план, значи, се одржува јавната презентација и согласно законската регулатива ќе се спроведе јавна анкета, и тоа во периодот од 1.11 до 29.11.2019 година. Во овој период заинтересираните физички и правни лица од конкретното подрачје опфатено со планскиот опфат можат да доставуваат свои забелешки, предлози и сугестии на анкетни листови. Општина Кочани има доставено анкетни листови во архивата. Во текот на јавната презентација можете да доаѓате за дополнителни консултации во општината, во одделението за урбанизам, за да ви помогнеме, односно да видиме што треба да дополнеме. Значи, целта на оваа јавна анкета и јавна презентација е да се види мислењето по предлог урбанистичкиот план за градска четврт 5 и да видиме што можеме, значи, да постапиме, односно да вградиме од вашите забелешки, предлози и сугестии, значи да се слушне мислењето на јавноста. Јавната анкета по деталниот урбанистички план ќе трае од 31 октомври до 13 ноември, до кога заинтересираните физички и правни лица ќе можат да достават забелешки и предлози на анкетни листови, кои можат да ги подигнат од архивата на општината или во електронска форма преку информацискиот систем Е-урбанизам. Покрај тоа, графичкиот прилог на деталниот урбанистички план ќе биде изложен на огласна табла пред влезот на општинската зграда.